Играчите се од завчера веќе пуштени на одмор, има 12-дневен одмор, од кој што некаде на половина, 5-6 денови ќе им бидат активни на одмор. За жал, таков е периодот, мораме да размислуваме за иднината. Веќе на 8 јуни стартуваме со тестовите и подготовките, значи, врз основа на тоа ќе го направиме планот и програмата за работа. Некаде на 21 јуни заминуваме во Турција, во Болу, тоа е туристичко место каде што одат многу тимови на подготовки, пред се тимови кои што доаѓаат од овие земји, од Турција, има од Полска, има од Бугарија, значи повеќе тимови. Значи имавме три центри за бирање, тоа беа Словенија, Австрија и Турција. Ние се одлучивме за Турција затоа што имаме прекрасна соработка со една спортска агенција таму. Околу играчкиот кадар. Најпрво, имаме играчи, четири играчи на кои што им завршија договорите. Тоа се? Тоа се Ване Шиков, Аце Стојков, Душан Чубраковиќ и Филип Трајановски. Со овие четири играчи, значи, ние разговараме и размислуваме што и како понатаму. Дел од нив сигурно ќе бидат вклучени во тимот со некоја стручна помош. Дел од нив сакаат да се повлечат и да не играат фудбал. На дел од нив, значи, од тие четири и ќе им се заблагодариме. Кога ќе ги завршиме овие четири играчи, на размислување сме да ги повлечеме нашите млади играчи кои што се отстапени во другите клубови. Станува збор за Велиновски, станува збор за Скендери, деца кои што играат во втората лига, едниот во Кожух, едниот во Брегалница Делчево, во Брегалница Штип и нормално доколку се појави некое квалитетно засилување, ние би сакале да го засилиме тимот најмногу со еден или два играчи. Повторно и оваа година ќе се обидеме да дадеме шанса на младите играчи, односно на играчите кои што потекнуваат од школата на Академија Пандев.